ме места. Не сме ни во драма, ни во серија, ни представа. Па знаеш кого допира песнава, сега сам си на улицата наврната. Можеш ли да најдеш светлина во мракот, да го победи стравот и да го смени ставот за стално, да не е веќе стварно жално на асфалтот. Можеш ли да гледаш крвави солзи, преголеми дози, после полиција позив и преморени очи од сите лоши ноки, почни како мотив и стимоли, сега го прамдонив. Можеш ли без твоите, без фамилија, без поддршка не, зашто ти е секој ден, но тука се, кога си безсовесен, па не можеш и доста е, но касно е.